Општините и институциите од истокот кројат планови како со европски пари да затворат локални дупки. Малата општина Карбинци подготвува амбициозни проекти тешки над 1 милион евра. Првиот проект ќе биде за уредување на речното корито на Козјачка река што минува во селото Карбинци, во целото населено место, од мостот до вливот во река Брегалница. Вториот ќе биде пристапен пат до водопадите што се наоѓаат во местото Бергала. Третиот проект ќе биде со јавното претпријатие Плачковица, ќе аплицираме за противпожарна опрема или противпожарно возило, ќе се договорат тие. И четвртиот ќе биде за меки мерки за развој на туризмот преку Здружението ЗИРУ, Здружение за институционален развој и унапредување на општина Карбинци, со бугарска невладина организација за промоција на туризмот во општина Карбинци. Штипски Исар се надева на околу 200.000 евра за заштита на животната средина и почист град. Намерата ни е да ја подобриме јавната чистота со поставување на дополнителни канти за отпадоци, кои воедно ќе служат за примарна селекција на отпад, но и да набавиме нова цистерна за миење на улиците, затоа што постоечката цистерна е стара и дотраена, не е во функција. Освен за општините и претпријатијата, ИПА програмата е шанса и за образовните институции да решат дел од проблемите. Сме вклучени меѓугранична соработка за искористувањето на енергетската ефикасност за подобрувањето на инфраструктурата и кај нас во нашето училиште и кај гостите од Благоевград, значи во Република Бугарија. Вкупно општините и институциите од регионот подготвуваат над 40 проекти, главно насочени кон заштита на животната средина, енергетска ефикасност и туристички промоции.